имахме ученички кои учествува во балетите и тоа Лика Кирова, Танча Јановска, Велика Маркова, Рина Попспирова, Олга Петкова и многу други. Полн со деца бегалци од Канада и Австралија. И денес за прв пат, после 40 години разделба од своите родни места, ќе пробаме да поминиме преку грчката граница, да можеме да си ги видиме местата, роднини, да можеме да запалиме по некоја свеќа на гробовите на нашите предци. Јас лично имам таму мајка, татко, кој умре оддамна, мајка ми беше убиена со дедото, татко ми умре 70-та година. Имам брат во селото Поздивиште, кој сакам да одам да го видам. Ако случајно се случи да еден од нас биде вратен од грчката администрација, ние во знак на другарство, на пријателство, сите од нас ќе се симниме и се враќаме назад. Разочарани дека денес во 20-тиот век една земја која се слави дека е колепка на демократијата си ги покажа своите нозе. Не ни се веруваше дека во едно место такво можеше да се случи ово со канадски пасоши, канадски граѓани, да треба да се вратат од една граница на една демократска земја која со нашата земја, дури Канада, е во еден сојузнички сојуз. Овој случај ќе ни послужи нас на одборот од Канада да еднаш и за секогаш ги обеловедениме грчките намери како една држава која нема ама баш никаква врска со хуманитарноста, со човешките права, и ова ние најстрого ќе го искористиме да работи против нив, и ова е еден правен доказ кој ние ќе го последиме во Канада најстрого спрема правниот пат и демократијата која ние обезбедува демократска Канада. Целиот свет треба да обелодениме неправдата што му е правена на македонецот во егејскиот дел на Македонија. Генерал Маркос, што беше водител на партизанството, триумфално се врати и во Атина го чекае 20 000 грци,
А ние македончината, што се селивме од егејскиот дел на Македонија во време на граѓанската војна, деца од една година до 15 години сме виновни и осудувани денес. После 40 години немаме право да се вратиме во нашиот дел, во нашите села, во нашите места, да ги посетиме нашите роднини и нашите гробови. Делови од нашата земја тирани гази. И тираните нема да имат мир во себе си, зашто се виновни. И таа виновност ние ќе треба денес да покажеме на цел свет и да се бориме со сите прогресивни сили во светот, за да може ова што го прават грците на нехуман човечки начин да се направи нешто. Ние сме деца избегани после 40 години, за прв пат се враќаме назад и немаме право да се го видиме родниот крај. Тоа е срам и позор за грцката влада и за псевдосоциалистката влада на господин Папандреу. Јас се врнам после 41 година што живеа во Австралија. Ја сакам да оде таму на мојата мајка да запала свешча, а тие не врнае нас. Ние не ојдоме да бараме граници или ојдоме да си виме гробишчата на мајките. Македонка, Македонка чунга. Да се шири Македонија, се плоди. Тоа е слободно. И аз също. Македонка се роди, Македонка ќе го проводаме да врвницата не врати. За жалост, рекопе да се обидиме ще на следното место. Не сме били од 49-та година. За жалост, ще се врати. Моје лично име и од името на иницијативниот одбор од Перт, Аделајд и Мелбурн, Австралија, како и од името на нашиот македонски народ, срдечно ве поздравувам и ви ја честитам нашата прва заедничка стрелба што се одржува во нашето убаво Скопје. Ја користиме оваа можност за да ве информираме дека одборите во Австралија и натаму ќе продолжат со упорна работа, се додека не дојде до целосно признавање на постоењето на македонскиот народ, посебно постоењето на македонското малцинство во Грција. Одборот од Перт испрати писмо до Папандреу со барање за признавање на македонското национално малцинство. Ви носиме, драги деца бегалци, срдечни поздрави и желби за успешна средба од страна на целата македонска емиграција од Северна Америка. Ќе наименувам само неколку. Организацијата Обединети македонци од Торонто. Чиј председател Стив Плакас од Зеленинче, Костурско, е наш гостин на ова средба. Најголемата црквена општина во Канада, Свети Климент Охридски, чиј председател Алек Петричков од село Буф, Леринско, Дете Бегалец, е меѓу нас. Црквена